Почитувани гледачи на телевизија ВИС Струмица, почитувани љубители на игрите на среќа Струмица, почитувани гледачи на ТВ ВИС, на ред е извештајот за 20-то коло на Лото и најава за 21-то коло. Извлечени броеви се следни: 3, 7, 11, 14, 17, 24, 27 и дополнителен е бројот 25. Почитувани гледачи, седумка нема. На наредното коло џекпотот изнесува 22 милиони и 100 илјади денари. 6 плюс 1 нема. За наредното коло премијата изнесува 420 илјади денари. Шестки има дури 20. Навистина, 27-мина биле многу блиску до џекпотот. Секој од нив ќе добие по 12.955 денари. Петки има 471 по 550 денари. И со четири погодоци пронајдени се дури 4761 комбинација, а секој од нив ќе добие по 127 денари. За џокерот се извлечени следните броеви: 1, 1, 0, 2, 5, 6. Шестка и во џокерот нема. За наредното коло џекпотот изнесува 3 милиони 900 илјади денари. Петка нема. За наредно коло петката ќе изнесува 180 илјади денари. Четворки има две, секој од нив ќе добие по 15.835 денари. Тројки 46, секој од нив по 688 денари. Со два погодоци 418 комбинации по 76 денари и со еден погодок 4175 комбинации по 20 денари. За наредното 21-во коло, што ќе се одржи во среда во 20 часот на Канал 5 телевизија, изразено во евра, џекпотот на седумката изнесува над 360 илјади евра. Повторувам, 360 илјади евра. 6 плюс 1 ќе изнесува 6800 евра. Шестка на џокер, дури 63.500 евра и петката на џокер над 3000 евра. Тоа е се за лотото. Уште една благодарност до сите струмичани, до општината Струмица за прекрасниот прием на екипата на Државна лотарија на овогодишниот карневал. Навистина прекрасно се дружевме со сите играчи, со сите љубители на игрите на среќа и доделивме доста награди и во петокот и во неделата. Тоа е се, уште еднаш ви пожелувам се најубаво, поздрав уште еднаш и до слушање.